Марш за ангелите утре во Скопје. Семејствата на починатите од дискотеката Пулс утре ќе маршираат во главниот град. Времето останува исто, 12 часот и 5 минути, а протестот ќе започне од пред Јавното обвинителство Скопје до градскиот плоштад и ќе продолжи пред Собрание. Целта на протестниот марш е да се добијат одговори, како што велат, за насилната смрт на нивните деца. Ве известуваме дека ние, семејствата на покојните, организираме марш за ангелите на ден 29 април, вторник, со почеток во 12 часот и 5 минути, како символика за задоцнета реакција во Скопје. Маршот ќе започне пред Обвинителството во Скопје, ќе продолжи на градскиот плоштад во Скопје и ќе се продолжи пред Собранието на Македонија. Ние заслужуваме одговори, ние не сме познавачи на правото и законските процедури и затоа не разбираме како познавачите на правото притвораат па пуштаат, па свесни ли се дека и онака целосно разнишаната доверба во досегашното институционално работење со фати па пушти без да имаме јасно образложение за таа законска процедура што се создава во нашите мисли, кои онака се на работ на себеуништување, велат организаторите. Семејствата на настраданите од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани четири саботи по ред протестираа во Кочани, движејќи се од паркот кон трговскиот центар, општинската зграда, полицијата, па се до Јавното обвинителство и судот во Кочани. Бараат правда и одговорност за пожарот кој зеде 62 жртви, а околу 200 беа повредени.